Драги мои, добре дојдовте во уште едно издание на Ништо лично. Добро вечер, добар ден, добро утро, во зависност дали ја гледате премиерата, ја гледате репризата, всушност во кое време на денот или ноќта не гледате. Знаете како и секогаш, интересни гости, луѓе кои нешто значат во оваа земја, а некои богами пошироко од тоа. Како мечките се разбудивме од зимскиот сон, нормално, новогодишни, божикни празници и после тоа уште некои празници, ама доста е од спиење, време е малку да се фатиме за работа или, ако сакате, да и се вратиме на забавата. Единственото нешто што не прави стрекни, веројатно, и вас, и нас. Реков, како и секогаш, и денес интересен гостин. Врзан е со јавниот живот, а не е човек од јавниот живот. Го гледате секој ден на телевизија, не е телевизиски човек. Не е водител, не е водителка, не е естрадна звезда, не е манекен, не е ни спортист. Нешто што, како се ве... А не е ни политичар, на крајот на краиштата. Не е ни ТВ водител, не е ништо да го има на телевизија. И сега видиш, зашто се работи чудна работа. Се работи за човекот кој со години својата желба, љубов, страст ја претворил во професија, а професијата ја довел до совршенство, до едно врвно ниво, каде што се добива она висока титула, можеби највисока, ќе видам во разговорот со него ќе ни објасни, која сите ја велат шеф, ама не е тоа оној шеф на работа што ќе ве малтретира и што ќе ве постојано контролира, ќе ви прави мобинг или ќе ве прашува до кај сте со работата, туку шеф, титула која се заслужува за своето мајсторство. И тоа не обично, туку гастрономско или, ако сакате повеќе, кулинарско. Човекот кој работел на многу нешта и претходно на некои други проекти, бил во кујните на многу познати локали, ресторани и така натаму, меѓутоа неговата кујна или вашата брза кујна го направи да биде медиски експониран и на широко и надалеку познат. Предпоставувам веќе дека знаете дека се работи за еден од шефовите, а тој е шефот кој во брза кујна се тече, се менуваат и водителките, се менуваат и шефовите, само останува шеф Никола Мишковски. Добар ден и добре ни дојде во. Здраво живо, многу ти благодарам на преубавата најава. Убави зборови кажа, некој од нив ги прифаќам, некој не, но сепак ти благодарам многу. Како и да е, ќе видиме кој што прифаќа, кој не прифаќа. Во нашиот феснав, последното нешто велате прво кое треба да го прашаш, видов дека спортуваш, зимски спортови, бордаш? Бордам, да, некако една пасија која што ми навлезе, па не е тоа од сега, тоа. Едно 5-6 години, да, скијав како дете. Многу ми стана, да не кажам досадно, сакав да пробам нешто ново. Сакам екстремни спортови, бордот ми беше нешто кое што имам желба многу одамна да го пробам. 5-6 дена упропастени од сабајле до вечер и си на граница дали ќе се откажеш, ќе го фрлиш некаде тој борд или ќе продолжиш понатаму. Без кршена рака нога. Без кршена рака и да чукнам во дрво, се уште не, но со многу повреди по модрици по телото нормално, што е? Мојот штета мора да има. Мојот пријател, ја и мојот пријател Игор Кум, кој што ми е многу блиски, викам Игор, што правиме? Продолжуваме или се откажуваме? Ке продолжиме. Продолживме, научивме, како едноставно ми влезе тоа некако во крвта и си го сакам зимскиот спорт. Значи на шеф Никола не му фали даска, ако сакате. Имам 3. Добро, видов негде и знам дека и овие како пасија ти се возењето на две тркала, ама не е велосипед, туку е мотор. Нашава работа е малце тешка. Цело време си затворен во кујна, може да се случи од понеделник до понеделник, едноставно бараш некој излез каде што вентил некој ќе се издуваш. Ја некако го пронаоѓав тоа во риболовот, сакам да отидам во природа, да се исклучам буквално, физички можеби ќе се заморам многу, но психички ќе бидам релаксиран и наредната 10 дена, недела дена ќе ми биде фантастична и убава поминат. Тоа се некако го открив со моторот. Ке си работам од понеделник до петок, сабота, недела ќе ми биде ден каде што ја дали сам, дали со сопругата ќе се качеме на мотор, па макар отидеме до Куманово, испиеме едно кафе, ќе се вратиме назад, едноставно најдов една убава релаксација во тоа. Ја во младоста возев мотор и бев риболовец, добри риби возев на моторот. Сега ни едно ни друго, искрено речено. Се у свое време. Така стојат работите. Кога сме кај спортот и пасиите, она што веројатно е неминумно за вака брза трансформација теретаната,
Кажи ми, ќе се повикам на една твоја мисла, вели телото се менува тогаш кога ќе одлучи умот да се Така. смени, само што кај мене умот сум пробал, ама многу брзо се премислува, ете, не знам како е кај тебе. Кажи ми прво, кој беше тој тригер доста е, да откачи умот и да рече готово денес, вака. Имаше ли некоја специјална вулканска експлозија во глава? Имаш. Се навратам на бордањето, отидов на Маврово, февруар месец, убаво февруар-март, така на крај на Може се февруар. ги закопчаш Буквално така, се наведнам да ги закопчам везовите на чизмите и одеднаш осеќам грч од лева страна, грч од десна страна. Гледам дека не е тоа. Дебелина да си го прави својот. Нема ништо убаво во дебелината, да се разбереме. Се вратив дома и кажам на супругата, од утре почнувам на режим и почнувам да идам у теретана. И си изнасмеа, вика, Кога ќе дојде тоа утре? Не, утре, буквално утре. Спакував турбицата, утре дента станав и отидов во теретана. И недела дена идам во теретана, се движам, но сваќам дека се губам, бидејќи ние сите мислиме дека нешто знаеме, но не знаеме доволно. Се обратив кај мој добар пријател од Германија, Филип, кој што направи една преубава трансформација на неговото тело, исто готвач. Му се викам, Филип, помагај. Вика, ќе си земеш онлайн тренер од Србија, Иван, мој многу добар пријател сега, ми направи еден режим на исхрана, ми направи режим на вежбање, навлегов во цел тој систем, почнав да вежбам и почнуваат промените кај телото. Мојата цел на почетокот беше, дај да ослабам 10 килограми, како сите што викаат, и доволно ќе ми биде, но сваќаш дека 10 килограми се ништо. Почнам со 10, намалам 20 килограми, гледам дека се чувствувам убаво, дека можам уште, викам да видам до кај ќе ми иде лимитот. Ја почнав со 116 килограми во теретана, лимитот го заврши со 78 килограми. Тоа се 38 килограми минус за неполни 6 месеци. Браво. Ова мислам, не е проблем да почнеш, проблем е што брзо се откажуваат. Не ти ли страф ли од... Јас сватив дека, ја не сум знал дека сум бил таков карактер, можеби годините си го направија своето, наполнив 40 и нешто 41 година поточно имам и сватив дека на 40 години ја станав карактер. Претходно не сум имал зорд. Можеби другаче сум гледал низ животот, сега реков ќе го направам тоа и го направив. Ја направив промената, каде што се чувствувам перфектно сега, се чувствувам 10 години кога да сум помлад. Сега кога отидов на бордање, не ми беше буквално проблем никако да ги врзам везовите и да трчам по децата нагоре надоле по 100 пати. Па сега имаш и лежеечки и кренеш за да ги врзуваш. Нема проблем никако се. Не ли ти е страф од оној прочуен јојо ефект, од враќање на старото, па и уште над тоа? Све од мозокот, се од карактерот, се од психологија и што сакаш да направиш со себе. Јојо ефект, празници ја помина, реков ќе се опуштам, нема смисла сега доаѓа туба и празници, Нова година, Божи, ќе седнеме, ќе уживаме. Така. Алкохол буквално не пиев 7-8 месеци, се напив сега и посеќам дека нешто се променува кај мене. Застанам на вага и гледам дека 3 килограми веќе сум се качил нагоре, но одма сум свесен за тоа и одма правам промена, сечам, еден кат правам тука и продолжувам понатаму, каде што тие 3 килограми многу брзо ќе ги симнам ако треба да ги симнам. Така. Се вратиме на професијата. Спомнав ја титула шеф. Прво, кој беше пак тригерот да влезеш во овој бизнис, во оваа професија, и второ, како се станува шеф? Како се станува шеф? Со многу работа. Ќе почнеме најпрво како почнам во оваа професија, многу пати сум го кажал, тоа ќе го повторам. Мајка ми работеше како готвач во угостителски објект кој што беше многу блиску до мојот дом каде што живееме. И често знаев од школа, враќање, поминување да поминам до кај незе, до кујна и некако таа магија таму ти влезе тој мирисот на... Ја осетив, знаеш, мајка ми многу, дој сина ти дам да пробаш ова, дој да ти дам да пробаш ова, ја мало, не шкампи, еве ти ова, чудно, знаеш, ние деца не сме растеле со таква храна и за мене све тоа чудно. Дојде време се запишам во средно образование, каде? Ајде ќе се запишам во гостителство. Мајка ми се ми велеше само немој никогаш да работиш оваа професија. Е многу тешка. Ја можеби сега после 20 нешто години работам. Требаше да послушаш. Сватив зашто ми го кажувала тоа, но тогаш не, ајде мамо ќе завршам школа, па ќе видиме потоа што ќе работам. Почнам да учам до гостителско прва према втора година, практичен дел, мајка ми ме праќа кај нејзин шеф што беше тогашен, имаше свој ресторант во Маџари, Боб Ден, прочуено место во тоа време. Вика ќе ги бараш Боби и Дени, да, Боби покоен. Така, вика ќе отидеш таму, вика и ќе почнеш да учиш. Влегов во таа кујна и едноставно се залюбив во таа работа.
Инаку сме блиски пријатели. Така, многу добри пријатели, мислам, Дени ми е многу близок, близок пријател, тие ми се луѓето кои што Преку жена ми едноставно до душа, ама сме многу блиски. едноставно кои што ми го дадоа занаетот, ми ја дадоа таа љубов за готвењето кој што ја никогаш не можам да го заборавам. Може сум јадел од тебе, а не сум знаел дека си ти кујната. Од таму почна цела моја приказна околу готвењето. Ете така. Со шефовското место како овој титул оствари. Шефовското шеф е интернационален збор за еден готвач каде што се користи низ светот, кај нас некако почна да се користат тие интернационалности. Јас сум едноставно готвач. Никогаш не сум ги сакал титулите. Титулите се добиваат Ама не секој готвач е шеф, така? Шеф е позиција во кујна каде што си одговорен на твоите вработени во кујна. Као шеф на секој друг. Така, шеф на, као шеф на секој. Шеф на смена. Буквално така. Имаме шеф на смена, но јас сум, да не кажам, шеф или екзекутив шеф кој што е одговорен на сите тие таму вработени, сите работат по негова команда, он го премени, он го дегустира и он кажува кој е, што и како ќе биде. Првото појавување пред камери, паметиш ли? И беше адреналин или беше трема до балчак? Да, за тие што не се сеќаваат, ќе ги навратам едно 15-16 години уназад. Прво појавување на моја на телевизија беше една емисија во Оган, која што беше перфектно скотскана емисија, тогаш идеше на Канал 5, ако не се лажам, токму така. Ја паметам, не знам. Шоу 25 учесници каде што се одбореше најдобар готвар. Едноставно се пријавив, така имаше некој кастинг, кај ќе идам да пробам колку знам во околу готвењето. Влегов во тоа шоу, ги стеравме сите емисии, тоа станав најдобар готвач во Македонија, но никогаш не сакав да се појавам на телевизија. Не знаев едноставно дали бев млад и не знаев да се носам со титулата дека си познат и дека по улица ќе те познават и ќе те поздравуваат и ќе ете го Никола помина од телевизија, не знаев да се носам со тоа. Едноставно помина таа цела приказна и ја никаде ме немаше некој извесен период. 4-5 години помина, некако можеби ја созрев, една ситуација да на телевизија татко ми се вика има кастинг, ќе се прави ново шоу на Сидел телевизија, пријави се. Не, викам не сакам телевизија. Ако сакам телевизија за брза кујна конкретно, викам не сакам телевизија. Во меѓу време јас со тогашниот шеф кој на почетокот почнавме Марк, бевме многу добра комуникација, пријатели. Ми вика Марк, сакаш ли да се пријавиме вика на кастингов? Викам ако идеш ти ќе дојдам и јас. Так. Идам бев на работа, искочив со се униформа, отидов во Сител, снимивме 2-3 пилот емисии, во тоа време имаше уште неколку готвачи на кастинг, помина недела дена, ни се јавуваат, дечки примени сте да почнеме да снимаме, вика, да работиме на овој проект. И така почна цела таа приказна. Брза кујна. Колку е брза, колку е режирана? Брза кујна не е воопшто режирана, тоа е една емисија каде што дали ќе ја снимаме лайв во моментов или ќе се снима претходно, готвењето е исто. Као да ја често го објаснувам, тоа 11 години сме на телевизија, јас поточно 11 години сум на телевизија, 11 години колку да сакавме да криеме, да лажеме, да мамиме нешто, некој ќе не открие, нема. Политичар не постои некој кој што толку години ќе остане на власт и ќе мами, едноставно ќе те откријат. Не. Тоа е емисија која што навистина се снима за 20 минути. Често кажуваме, јас себе сега уназад неколку емисии, нештото не бидна како што треба. Направив некој експеримент кој што сакав да пробам дали ќе успеам за 20 минути. И си кажав како што е, реално. Ова му фали уште 10 минути. Не дека не се јаде, но за да биде идеално сготвено како што јас го замислував дека треба да биде, му фали уште 10 минути, значи 30, но за 20 минути тоа стигна на маса. Сега сите велат нели, нема некој што нема да проба да не каже дека е вкусно и верувам дека е вкусно, не сум пробал, ама убеден сум дека е. Ама па од бабите па навака слушам дека синкова треба да се крчка цела вечер, да одлежи, да вага. Оти другото е фастфуд малтене. Има вистина во тоа или нема? Сега ќе објаснам. Знаеш како, сега кога ти даме една коленица, свинска коленица. Так. И под коленица поточно. Ќе речеш вака што е под коленица, тоа е месо кое што му треба 2, 3, 4 часа да се издинста, па се направи не знам со подворак, со зелка или со што и да било. Да се распадне од коска. Сега тоа парче месо со коска така не го готваме никогаш цело. Тоа парче месо ако го исечам сантим на сантим ќе му треба половина час. Но ако го исечам пола сантим на пола сантим и да го пропржам и да го издинстам, ќе му треба 15 на минути. Тоа е разликата во готвењето. Треба да смислиш начин и концепт како тоа парче месо кое што ние дома ќе оставиме цело и 2 сати ќе го динстаме и како да го направиш за многу побрз краток. Тоа е тоа. Тоа е
Готвењето е наука, готвењето е нешто кое што ние секојдневно го работиме и често прашање ми е дали намирниците вие ги знаете, претходно имате скоцкано концепт на готвење. Им кажувате или што ќе донесат не. Вака, или ви изненадува, тоа се прашања. Тоа е една од работите кои што сум ја кажал и нема што да ја крием, намирниците требаше на самиот почеток сугерирате веројатно да ги купуваат гостите, но има правила, тоа е франшиза која што не смеме ние да избегаваме правила. Имаш 3 основни намирници кои што мора да ги има во секое готвење, тоа е парче месо или риба, јаглехидрат, компирориз, тестенина и нешто за сладко. Дали ќе биде свежо овоше, дали ќе биде нешто кое што може да се направи благо. Другите 3 пропратни намирници што се најмалце битно е. Значи со тие 3 намирници ти одма имаш старт предјадење, главно јадење и десерт. Сега дали имаш уште 3 други пошто 6 се, небитно е. Почнавме да купуваат луѓето кои што ни доаѓаат на гости, свативме дека не функционира тоа и сега продукцијата ги купува намирниците, им ги дава на гостите, а ние не знаеме што ќе имаме. И најмалце битно ми е дали знам или не знам, мене мозокот исто ми функционира. Тоа ја знаеш како го објаснам тоа? Музичар на гитара свири, така? И се ми кажа, ајде сега одсвири ми ја Лено Ленче. Дали он ќе знае 5 минути претходно или во моментот, он одма почна ја свири, така? Исто и со нас готвачите. Исто е размислувам, буквално исто, дали е пола сат или сега во моментот мене исто мозокот ми работи. Знам што ќе правам. Не често тоа во текот на готвењето го променуваме, ќе ми дојде некоја нова идеја, ќе направам уште нешто ново, на почетокот не сум го кажал. Но тоа е се зависно колку намирници имаш, како си расположен, колку идеи ти доаѓаат во глава. Кога сме кај брза кујна, спомнав на почетокот, се менува шефовите, се менува водителките. Ај, кога сме кај водителките? Од која си најмногу задоволен? Најмногу задоволен можам да бидам од тој што најдолго останал таму. На почетокот ја имавме Билјана, која што многу краток временски период беше, не знам, не се сеќам точно, ама дали 20 на 30 емисии, не знам ако грешам, простете ми. Тоа е доволно, сите биле доволно за да можеш да направиш компарација. Така, Александра остана многу долг временски период. Добро. Александра си остана во блажена состојба, остана бремена и ние моравме да најдеме замена. Тогаш дојде зашто си одат? Не, сакам да кажам, временскиот период, Сања ми е нешто кое што е многу долг временски период, многу сме поврзани едно со друго. Со сите функционирам, со сите си имаме одлична комуникација. Ако одберам од сите 3, Сања ми е таа што некако највише се пронашла во кујната и највеќе комуникација некако најубаво поминува. Да бидам искрен. Да бидам искрен, да ти откривам дека пробав да направам анкета, истото го рекоа. Може би заради тоа што повеќе ја гледаат незе подолг временски период. Јас од друг аспект и подолго време повеќе сме се зближиле, некако повеќе се знаеме еден за друг, многу повеќе работи во кујната кога ќе влеземе се осеќа таа енергија и таа магија дека ние сме едноставно блиски, дека сите тројца, јас, Боби и Сања, па и дали бил и Зоки кога беше на замена на местото на Боби, се осеќа таа енергија навистина преку екрани. Има хемија, Има дефинитивно, да. Пријателство е пријателство, така да се пренесува тоа. Така. Ајде се вратиме малку на професијата, односно на кујната. Традиционална или модерна кујна? Ќе ги спомнам двете, тоа е модерна, традиционална кујна на модерен начин. Како тоа може да? Па како е тоа? Тоа е нешто што јас сакам да го направам, тоа е исто као тешкото у валцер да го играш, така би го доаѓа. Да, ама може тешкото да го направим у джез верзија. Слично е тоа. Ете така доаѓа. Значи нештото да јас сум многу да сакам да конзумирам традиционална кујна, но не сум за преку временото преготвување на храната. Што значи? Ние сите ќе се пофалиме тука дека имаме феноменално поднебие, дека имаме толку сончеви денови, имаме фантастичен зеленчук, кој што го имаме во изобилие и на крај доаѓаме да направиме турли тава, најбогата тава со зеленчуци, и ги готвиме 3 сати. Што сме направиле ние од тоа? Сме направиле нешто каде што имаме нула хранливи вредности, све сме преготвиле и џабе на крај сме се пофалиле дека ова пиперка била органска и не знам колку здрава, кога термички катастрофално уништена. Јас сум да таа турли тава ја направам за 30 минути, ја направам многу побрзо, ја сервирам модерно, но не да биде тоа порција огромна, туку да биде порција каде што ќе каснеш, ќе се испиеш соодветно вино со тоа јадење. Да, и ќе направиме една лепеза на јадење кои што ќе бидат брзо сготвени, колоритни, здрави, вкусни и најбитно полни со хранливи вредности. Така, кога готвиш, како велат, исто како кога
бираш у љубов, со срце или со ум? Со срце готвиш, што мора да ја сакаш таа работа, умот мора да ти биде секогаш присутен, иначе ништо не се направи готвењето. Во главата умот мора да ти функционира бистро, заради тоа што мал милион рецепти имаме во главата и мора цело време да ги имаме и да бидеме позитивни настроени кон готвењето, заради тоа што тоа е енергија преку храната. Јас сум гостител тоа. Јас сум гостител, може ја не гостител, сум гледал како го се. Ја истото јадење сум го направил лјадници пати. Кога сум нервозен и напнат, кога ќе го направам едењето, гостите го сеќаат. Механички. Да, тоа е некако енергија која што ти ја пренесуваш во храната. Кога си донака расположен и готвиш на вистина со љубов, со бистар ум, позитивно кон работите, таа ја прима дефинитивно и тоа се осеќа многу. Така. Од времето на прабаба ми па навака, сите жени дома готвеле кај нас во семејството и кај сите речиси што ги знам. А у светот од Карапанџа кој прв го видов како готвач па до Джейми Оливер и тебе све се мажи. Мажи или жени подобри готвачи? Кој се повешти у кујна? Убава споредба напред. Дома највешти се жените, во професионалната кујна највешти се мажите. Не дека нема способни и вешти жени, да не се разбереме погреб, постојат на вистина многу добри готвачи жени, но како шеф на кујна многу е потешко да биде жена отколку маж. Потешко за персоналот? Буквално, тешка работа, треба да има многу голем притисок, некако мажите полесно можат тоа да го поднесат и да бидат диктаторски настроени. Диктатор може да биде маж, жена многу потешко. Како жени у политика. Политиката некако е флексибилна, може да се прилагода тоа. Готвењето е малце потешко. Знаеш, работиш психолошки, работиш под притисок, работиш со многу луѓе, многу карактери, треба да биде психолог, психијатар и многу други работи. Некако се носат мажите многу полесно со тоа, затоа најдобрите готвачи и шефови во светот се мажите. Не значи тоа дека подобро готват од жените. А дали се најдобри дегустатори најдобрите готвачи? Жените имаат истачен вкус, развиен вкус, некако многу поубаво ги дегустираат работите за разлика од мажите. Така. Значи подобри се за дегустација жените дефинитивно. Добро, да знам кога ќе одиме во ресторан. Слушај женската страна повеќе. Така, кога сме кај дегустирањето, некои велат, ако идеме да седнеме се најадеме ко луѓе, други велат, не, ако седнеш више, живее малку храната, малку. Која теорија е по-прифатлива? Треба да се ужива во јадењето или треба да се одиш да јадеш за да се најадеш? Јас кога идам во ресторан, идам навистина за да уживам во јадење. И никогаш не претерувам со јадење, дај ми храна да ја гледам тука пред мене во голема количина. Не, јас често тие што ме знаат кога идам по објекти или претходно ќе се најавам или кога идам. Бела со очи прво се јаде. Или тоа се измислени трик. Тоа балкански менталитет. Да биде полно, да биде храна, да има многу. Да, и што правиме ние ако едно парче ребро сега конкретно ќе го земам, на маса имаш месо, тука пуна даска, пун овал, и тоа за половина час ќе залои, ќе се олади, нема да биде вкусно. А зашто да не земеме сега да изедеме, не знам, една убава плескавица, помало парче, па после 20 минути да изедеме парче ребро, мало парче, па изедеме, не знам, динстано месо и така цел време добиваме тази храна која што ти е вкусна. Лесковачки возго вика тоа значи ние не измислуваме тоа во вода, тоа е веќе измислено во свет. Јас на пример го почитувам многу повеќе тој начин на исхрана него тоа пред мене да ја гледам храната, да венее салатата и месото да се лади. Сакам тазе, сакам да ми биде свежо, сакам да ми биде топло, но не да биде у големи количини, доволно да дегустирам и да уживам со некоја си алкохол, дали било ракија, дали било вино, без разлика што е. Кој јадење никогаш не би го ставил на твоето мени? Не се работи тука ја дали го сакам или не, но не би ставил на пример конкретно компирманжа сега некој такво ќе биде. Не, имаш публика за тоа, јас сакам да јадам. Не би ставил джигер. Или дроп, јунешки. Јас, например, го гледам од друг аспект. Не дека не сакам да го јадам, го гледам од аспект на подготвување. За една порција да направиш ти, джигер не го користам, дроп користам заради телевизија, небитно го познаат како джигер, јунешки джигер. За да направиш една порција, треба да упропазиш или 2-3 тави, или една цела скара, лом да ја направиш, терет на кујната, терет на тој што ја работи. На крај сваќаме дека готвиме храна која што е многу ефтина,
а имаш толку многу голем трошок и толку многу работа во позадина. Затоа не го сакам воопшто. Знам барем две скопски кафеани локали кои што Познати по тоа. специјалитети джигер, сите идат на джигер таму. Фантастично. И тоа така треба да биде. Секој објект угостителски треба да си биде познат по својата храна. Ја тоа многу го Свој почитувам. трейдмарк да има. А не може сега ние во секој можен објект угостителски да има и паста, и пица, и рижото, и готвени јадења, и тавче, гравче, и не знам, ваква храната, сите можни кујни. Не, луѓе. Треба рестораните да бидат препознатли. Ако е угостителски објект италијански, нека има италијанска храна. Ако сме ние угостителски објект со национална кујна и македонска кујна, ќе гледаме да Не може задржиме суши да македонски. прави, И са не може, како што не може ти тавче, гравче, не знам, месо со праси, суви пипер и суши. Не идат тие работи За гравче заедно. да ќе те прашам, подсетиме ако заборавам, а имам две прашања за гравче специјални, ама дај да доеме на ред прво, не сакам да го губам концептот. Кажи ми, спарување тоа го велат во последно време на храна и вино. Секоја спаруваш храна и вино, што треба внимаваш да не направиш шутка? Тоа е више сомелиерски дел, Так. треба најпрво да имаш познаење за храна, потоа да имаш многу поголемо Прво од познаење храната, за... па од виното. Да, така е. И што треба, јас кога прв пат многу одамна сакав да научам Ама многу така за... чекаат храната, некој вели, ај донесете ми од виното. Затоа секој гостителски објект има човек кој што е обучен за тоа. Верувај дека секој гостителски објект. И сега, и тој по ново и по менијата го пише. Оваа салата е соодветна за тоа и тоа вино. Или пак, ако не знаат луѓето, може да си прашаат. Ја мене ми пречи, чисто го гледам тоа кај странците, поготоа кај германците дојде. Шопска салата и пиво. Дали некојаш си можеш тоа да го видиш како е? Ја и Радлер кој искочи пиво и фанта не можем да го смислам, ама тоа. Значи, шопска салата и пиво. И они си уживаат во тоа, но тоа е комбинација која што едно со друго воопшто не одговара. Свежи намирници со пиво, некако салата со пиво не одговараат едно со друго, но луѓето си го конзумираат. Со жота, да. Да, Па и- треба да имаш познање од храна, треба да имаш познање од вино. Јас кога прашав пред многу години, сакам да научам за вино и вака ми рекоа, седни со нас, пи секој ден и ќе научиш за виното. Викам, не сакам да станам алкохоличар, туку сакам да научам. За да ги познаеш вината, та вистина треба да издегустираш многу вина, да седиш со луѓе кои што разбираат, да те упатат во тој процес на виното, од самото берење па до самото производство и се понатаму, едноставно ќе сватиш дека комбинацијата на вино со храна може да биде многу добра, може да биде многу фатална на вкус. Сега кога сме кај фаталноста, убав шлагвост ми даваш за следното прашање. Као да ми читаш мисли. Што е поголем греф? Лошо вино со добра храна или обратно до лоша храна со добро вино? Двете се лоши едно со друго. Буквално. Двете се греф. Јас сум да првично имаш добра храна, па имаш лошо вино, него да е обратно. Него да е Да, обратно. да секогаш храната да ми е на прво место, да е добра храна. Така. Колку ги познаеш ти вината? Не си сомелие, ама еве, ајде да кажи ми со кој вина најмногу оди македонската традиционална кујна, да речем. Ако се за готвените јадења, сите некако готвени јадења се базираат на и кај нас и по традицијата тешки црвени вина. Ако имаме месо кое што е долго време готвено, имаме многу зеленчуци кои се преготвени, секогаш црвените вина. А белите вина се секогаш тука за летна варијанта, некогаш секогаш која е у свежа форма, дали е салати, дали се лесно подготвени јадења, се белите вина, повише се базирани на црвени вина. И некако има традиција тука да се пијат добри црвени вина. Така. И- Добро, и поднебјето е такво, раѓа повеќе за црвени вина отколку за бели. Да. Ова експерт сомелие ми го кажува претходната Александар? емисија. Вучко, да. Да, Вучко е перфект. Многу сум научил од него навистина околу беше гостин вината. пред тебе, Да, да. да, знам, гледав и прекрасен човек. Многу сме споделиле заеднички работи околу храната и виното, сме ги споиле заедно и ја од него сум учел, он од мене. Так. Кога сме кај кујната и телевизијата, што е она што луѓето на ТВ не го гледаат? Има ли хаос пред да почне снимањето или има ли во кујната хаос во ресторан, да речеме? Во ресторан секогаш кој имаш многу гости, секогаш е хаотично. Тоа е нормална работа, да
хаос, но се прави секогаш и ред. Значи имаш те Организиран хаос, што Да, е? организиран хаос, буквално. Сите трчаат, ако гледаш ти од страна ќе речеш дали овие луѓе знаат што прават тука. Но секој си ја знае позицијата која што му е зададена. Секој знае за што трча, секој знае за што иде. Од страна кога гледаш тоа е хаотично. Сите лево, еден десно, натаму нааму, но секој си е тоа еден организиран хаос кој што на крај на денот мора тоа да биде перфектно исчистено, средено, дотерано, да секој ден кујната биде како нова. Ти дошол и некој ден прекога кажеш јас откажувам од ова, не можам више. Никогаш. И јас сум И во кажал најголем хаос. и во најголем хаос никогаш не сум се откажал, можеби да било тај ќе искочам, ќе испијам едно кафе да се стабилизирам, но дека јас ќе се откажам од оваа работа, не може. Луѓето што си ја сакаат оваа работа, што е работа со срце и со душа, никогаш нема да се откажат од оваа работа. Тој што ќе ми кажа, често имав еден таков муабет, ја работев многу добар готвач, сега работам некоја друга професија, не, другар, да се разбереме, ако си бил добар готвач, ако си ја сакал таа професија, Еднаш никогаш готвач, никогаш немало да се откажеш од таа работа, веруе, заради тоа што ја учев од готвачи кои што на нивни 75-80 години секојдневно беа во кујната и ја имав таа среќа да учам од нив, и да едноставно да сватам дека тоа е работа која што не те откажува буквално до смрт. А готвењето е наука која што со секој човек можеш да направиш муабет. Буквално со секоја господја на улица, повозрасна, помлада, можеш да направиш муабет. Со секој неук човек кој што нема поима од готвење, ама знае дека морам да конзумира секој ден храна, да си направиме муабет. Буквално за со храната е интересна работа, за секој можеш да направиш муабет за храна. Така, кажи ми, и кога те гледат на телевизија и у ресторан, не, секој може да го пофали, искритикува и така натаму овој куварот. Како реагираш на критики? Сакам критики, но да се издржани. Да се издржани критики. Често може да се случи сега, критик. Па со социјални мрежи е хаос. Океј, прифаќам критики. Не дека не прифаќам, но не враќам на секоја критика, како издржана, океј, ама ако е неиздржана, враќам за да објаснам дека не се во право луѓето. Конкретно, брзо, са критика една, имав некој рекламчиња снимав за месо и сум го отворил пакетчето пилешки стек и не сум го измил под млаз вода. Луѓе, месото не треба да го миеме, не е под млаз вода. Тоа ја го објаснувам, исто е кога да купиш плескавица од месара и ти ја испереш под вода. Која исто е тоа, буквално исто е. Значи не знам зашто треба да се мие, тоа е значи извадено од фабрика каде што е средено, вакуумирано, спакувано, стерилизирано, дотерано, ти треба да го извадиш и да го зготви. И сакам да ги објаснувам тие работи за луѓето да научат. Сакам издржани критики, а не издржани критики сакам да ги објаснам за да тие што критикуваат научат дека зашто сум го направил тоа така и дека тоа е правилното. Да, но прилично жестоко реагираше пред некое време на социјалните мрежи со сопствена критика на туѓи критики или на туѓи однесување. Не знам, веројатно и на едното и на другото. Ај да не те прашувам кому беше упатена пораката, ама зошто така изреагира? Тоа ми е собрано некако уназад многу временски период кој што го гледам околу мене, се дружам со многу готвачи, собирам многу информации и многу ми пречи да работава наша стана, фали секојаш кадар, фалат луѓе во оваа работа и некако проба да се злоупотреби. Па ти кажам едно од најплатените професии. Да, проба да се злоупотреби, ми пречи тоа што многу млади готвачи кои што влегуваат во оваа професија ќе научат 2 пасти, 2 рижота да подготвуваат. Не, ова беше лично, ова беше баш нешто. Не беше така некако за не беше толку општо за некои луѓе кои поминале низ својата школа, да речам, ајде. Многу луѓе се пронајдоа во тојта, ја никога не сакав да ми биде цел, туку едноставно јас сум секогаш благодарен на сите тие што сум учел од нив. И никогаш нема да го заборам и често тоа го кажам. Мразам луѓе кои што се неблагодарни. Никогаш не ги спомнуваат почетоците, никогаш не кажуваат од каде почнале, туку јас знам. Луѓе, никој не се раѓа, јас знам. Секој од некаде учи. Порастоше пилци, квачки. Така, да, на квачките. Така да, секогаш памтете од каде сте учеле, каде сте го стекнале занадот и никогаш не ги заборавајте. И како вика, никогаш не плукај по стариот бунар. Без разлика нов дали ќе ископаш. Сега славата одмага или помага у кујната? Славата е терет. Славата е терет дефинитивно. Мене ми е терет да треба
во објектот каде што работиш да кажат идеме кај шеф Никола, не идеме во тој и тој објект. Дали е Никола таму или не е таму? Ако е добро ќе речат јадевме добро кај Никола, ако е лошо јадевме лошо кај Никола. Без Никола може би не бил ни на смена. Никола може и на одмор отишол. Но тоа е тежината која што еден шеф готвач си ја носи во себе. Така да затоа мора секојаш да биде како што треба, идеално. Види, морам да те прашам, со кој се сменија неколку шефа? Значи, ти и уште 3, иако оној беше само на замена. Со кој ти одеше најдобро соработката? Без оглед на релациите и односите подоснежни. Пак е исто сако и со Сања што кажав, не можам да со Марк почнавме од сам почеток да работиме за. Имаме феноменална комуникација, функциониравме перфектно, многу добро. За професионалната. Да, за професионално функциониравме перфектно. Ти не мора да се сакаме за добро. Да, отидовме на многу настани. Многу работи научив од него. И никогаш нема тоа да го сокријам и често сум го кажал. Смиделен над превари каде што ми помогнал теорија многу. Човекот е од Белгија, Франција, француска терминологија. Многу ми помогнал, сум земал многу награди благодарение на помошта која што ми ја дал тој човек и никогаш не можам да го заборавам тоа. Но дојде време каде што помина период, едноставно таа релација некако ни се раздалечи многу и таа приказна заврши многу одамна. Боби е човек кој што исто се знам многу време со него, школски другар, школски пријател. Во шоуто. Не, Боби беше и кога ја и Марк бевме заедно, Боби беше на замена, Боби и Филип Поповски беа на замена. И некако Боби ја знаеше таа работа. Марк кога искочи од шоуто, требаше да најдеме човек, имавме на листа неколку луѓе, Боби беше меѓу првите кој што беше викнат заради тоа што ја познаваше таа работа. Влезе и така продолживме со Боби да работиме. Имаме одлична комуникација. Сега за сега. Не знам како ќе биде понатаму. Се надевам некако претходната. Има многу бавини во секое во свое време, нормално таа. Дали егото е најголемиот непријател во кујната? Кај шефоите? Го има многу. Дефинитивно го има многу, но егото е поврзано со... Го има и кај лекари, кај адвокати, кај суди, кај страда да виш какво е. Ја често велам, треба да го има егото, да го имаат егото кој што луѓето кои што имаат постигнато нешто. Да има его кој што некој човек кој што е професионален и многу нормално треба да си го има егото, но не треба да биде толку многу изразено да едноставно правиш одбивност према луѓето. Има многу его, има многу суета која што полека се спушта, иначе ако имаш ќе останеш сам. И тоа често го кажам, остануваш сам без луѓе, без колеги, без пријатели, не можеш да функционираш во оваа фела така. И ако е така, кој е од шефови, ај у Македонија, кој е и у свет те прашам, ама ајде за Македонија најпрви. Кој е најпресенет, а кој е најподценет? Не сакам да спомнувам имења, навистина тоа ми е една тема која што ние знаеме сите како функционира оваа. Кој колку пари вреди се. Да, кој колку пари вреди, има луѓе кои што навистина премногу се плаќаат, а после извесен период сваќаат собствениците тие што дале пари дека ги фрлиле така во бунар, па ќе се јават на одредени готвачи да ја оправуваат работата, после некој што ја расипал, но кај нас некако заради тоа што е барана оваа професија, некако се верува буквално на се. Се продава ветер у магла, како што кажам ја, ќе ти пишам, ќе ти продам све, но после на дело никаде го немам тоа. Тешко функционира. Многу тешко. Сега, пред да те прашам за графчето, мора да те прашам и ова. Нова мода ли е сега дека на свадба, како што со текот на времето треба ти дое оној познат пејач да отпее 5 песни, 10 песни да си оди настрана музиката, дека треба да дое овој готвач да сготви нешто, да излезе пред гостите, да каже 2 збора или да го представат овој, како се вели, овие од бендот или кој веќе пее и да си оди. Дали е тоа нова тоа мода? нешто конкретно за мене, Не, дали е нова мода, прашав само. Е нова мода и мене ми се допаѓа тоа да често ја во Меѓу другото и за тебе, ти сум бил на таква свадба кај што ти се појави, затоа го прашувам. Ама и сум бил и на друга свадба кај што друг се појавил. Така, многу интересно, нова мода. Го сакаат тоа. Го сакаат луѓето, ние сме тука да го исполниме. Јас сум се појавил на многу настани, многу свадби такви каде што јас сум го креирал менито, јас сум ја направил храната и на крај искачам да им посакам убава и пријатна вечер на гостите кои што дегустираат храната. Едноставно да има една тежина да знаат дека кој го направил, што го направил тоа, за тоа име платиле луѓето, нели тоа е нормално. А ја и често во емисиите го кажав,
доста идат на турнеи музичарите по Австралија и по Америка. Можеме и ние готвачите да идеме. Исто е, зашто да не е исто? Тој ресторан во Австралија го вика Никола и Боби као готвачи од Македонија, прават таква и таква вечера со тој музичар, небитно. Ете те една убава, еден убав пакет каде што полниш таа сала, сите сидат срекни и весели. Зашто да не може тоа да се вери? Зашто да мора само естрадата да види? Ете и ние сме дел од естрадата. Не дека готвачи не доаѓаат по ресторани да готват. Доаѓаат, дефинитивно. Еве, ја во некои скопски ресторани гледам тој од Аргентина дошол, не знам, тој шеф од Италија и така натаму. Многу повеќе се ценат луѓето од надвор него луѓето што се тука. Ама тоа за се е така кај нас. Ако многу ми пречи. Тоа многу ми пречи. Секој стуѓето е подобро него нашето. Тоа е чудна работа, не знам зашто. Тој од страна многу повеќе го ценат него овој тука што е готвач во Македонија. Од естрада до најобични производи, ако е странско е подобро. Чудна работа, но мислам дека тоа треба да се промени. Мислам дека не е така исто, ама тоа е тоа. Ама затоа тавче графчето е наше и никој не може да го направи така. Кажи ми предуслов за тавче графче да биде врвно. Дали се овие три елементи? Самиот квалитет на гравот, број 1, број 2. Мора да е во земјено тавче и долго да се крчка. И број 3 има една волшебен додаток еден кој малкумина го знаат, а ако го ставиш не можеш да бутнеш. Кој е тој волшебен? Види се. Па не, ти треба да ми кажеш шеф Никола. Нема ништо. Ја немам врска од готвење. Ја не знам јајце да спржаме, двај. Јас гравче сум научил од баба ми, од мајка ми, од нивна готва. Ми ништо не сум променил. Јас сум научил од тебе дека нешто се додава. Не со, јас како професионален готвач секогаш гледам да ставам нешто плюс од мене, за да го направам да видам на ум поинтересно и повкусно. Мојата маѓија за добро гравче е, и сум го кажал тоа, во гравчето во запршката кога се пропржува црвен пипер и масло за да се полие гравчето, ставам една лажица ајвар. Ете го магичниот рецепт на тоа. И сега ајвар, знаеш, ајварот е направен од пиперки. Значи, комбинацијата на едно со друго одговара. Го кажав ова многу одамна, многу луѓе пробаа да го направат и ми пишаа после во коментар дека е фантастично. Прво поубаво е кога за чорбесто гравче фантастично ајвар да ставиш внатре, прави една преубава густина во самото чорбесто гравче и му дава една преубава вкус кој што не доминира ајварот, ама се поклопуваат еден врз друг како брат и сестра. Значи толку многу добро си одговараат. Тоа сакав да го кажам. Оти си го кажал одамна, ама многу луѓе го заборавиле. Сега да го. Значи, волшебната, магичната состојка, не ме прашувај која е ти ја кажа. Ајварче. Ајвар, да. Така е. Добро, не лутеница, ајвар. Не. И тоа одговара. Само лутеницата има малку покисела жичка која што може би да направи некој лош баланс. Да. Ајварот е идеален. Доволно шекер, доволно сол, убаво пасирани пиперки, тоа е една убава паста од пиперки. Едноставно, која што додаваш во гравчето. Така. Ова ми рекоа да те прашам за да знаат. Од кој граф, како се вели тоа, ајде да не звучам булгарно, се добиваат помалку гасови? Од чорбест или од тавче гравче? Од граф кој што ќе биде... Или зависи од гравот? Помалку гасови се добиваат од граф кој што ќе биде втора вода варен. И јас ставам 2-3 зрна ким внатре во варењето, кога што ги неутрализира буквално гасовите, за дигестивниот систем е многу побава за варење. И сега ким, и сега ќе се навратиме на моите деца која има грчеви во стомакот, им варевме чај од ким. Ким сварен во вода и се дава чајче водичка да пие за да нема гасови. Истото е, затоа гасовите со кимот се многу поврзани на содржина. И со втора вода. Втора вода дефинитивно. Не е во една вода никако. Една вода тивко чим почне клуч вода што викаше баба ми да фрла, се вади гравот, се става у топла вода втора и немаме никаков проблем. Значи сега е јасно од кој граф помалце се или повеќе се, знаете веќе што. Ги спомна децата, влегуваме у последните 15 минути, 45 летна мајку ми. Машал. Кажи ми, тешко ли е да се задржи стабилен брак, семејство со ваков животен ритам? Кафеаната бара и кујната која е во кафеана, да се разбира, бара многу да си одсетен од дома, проективе уште повеќе. Тоа е жртва едноставно. Јас колатерална штета не треба бракот да види или не треба? Три деца и втор брак. Так. Имав прв брак, успешно, среќно разведени, кој што сме во фантастична комуникација со бившата сопруга.
Имам прво дете од таму, машко, Дарин, кој што има 13 години. Значи, ја знам, татко си на 3 дечиња, Да. 2 девојки од вториот брак, Едноставно, машкото од првиот. жртва, да, се случило тоа се у свое време, едноставно не ни се совпаѓале работите, сме решиле да ставиме крај. Ја после известен период се преженев, имам 2 деца со втората сопруга, поточно имаме 3, се заедно, функционирам буквално како што треба. Кој има повеќе, кој има помалку разбирање, но оваа работа навистина има жртва. Како што кажам, може да искачам сабајле од 8 часот наутро, да се вратам навечер од 12 часот дома, да децата пораснат ја не ги видам, но тоа е таква е мојата работа. Сите кога уживаат, јас сум тој што треба да работам. Так. Кога за нова година сите слават, јас сум тој што треба да работам. Така да тоа е жртвата на оваа работа, јас сум ја прифатил како таква е сега. Кој ќе ме прифати мене, тоа е прашање. Што научи од искуството, да не речам од разводот, ама од искуството од првиот брак, што не треба да го правиш во вториот? Да посветувам малку повеќе време и внимание на децата. семејството. И на семејството, дефинитивно. И тоа гледам го правам сега, што почесто гледам, што почесто да имам викенди слободни, да ги потрошам со децата, со сопругата и да бидат сретни, задоволни, да ги растат заедно сите заедно со мене. Каков татко си дома? Кој е шеф во куќата? Сопругата. Дефинитивно. Јас сум тој што да ги мирам, а сопругата Стефанија е таа која што ги кара. Добриот и лошиот полицаец. Ма тоа секогаш го има во секоја Мора фамилија, балансирано. да. И често и мене ме кара, немој да бидеш толку многу добар, пошто може да се расипат децава, но јас ако ја не ги видам цел ден, замисли се деца, доаѓам навечер од 10 часот, ги гледам и ја да треба да ги карам. Не, јас сум тој што сакам да ги гушнам, да се седнам со нив, да разговарам, да си поиграм со нив, а не да ги карам, а она е таа што е цел ден со нив, нели нормално, и ќе ги кара и тој нормално ги воспитува феноменално и многу сум среќен за Стефанија што знае како да ги воспита децата. Јас можеби грешам неколку пати, но она ме разбира зашто ги правам тие грешки, заради тоа што едноставно не ги гледам цел ден и сакам да си ги видам и да не ги карам тоа, да ги гушнам и да ги смирам и тоа е. Имаш слабост, се вика. Да, тоа е слабост, дефинитивно, да, слабост е тоа. Заради отсуството на времето. Тоа балансираме. Добро, кажи ми, готвиш ли дома или си ослободен од шпоретот? Или носиш храна од кафана? Носам храна од кафана, не се случува и тоа, но домашните работи за децата си ги прави сопругата. Доста млада, почна, сакаше да Само за научи. децата треба и ти да јадеш и вие двајца да јадеш. Знаеш како го кажав тоа, че ќе правам дома компир манџа за што сега да компирам, нема проблем. Правам компир манџа по сите можни правила, по готварски правила, вака, пробувам фантастична компир. И ставам на деца од деја, пробуваат и си да се мрштат. Што е работа? Не, вика, тато, ти више нема да правиш, вика, манџа, мама ќе ни прави манџа, ти прави ни, не знам, палента, макарони, ово, она. И ја викам, добро, ајде да видам кај е грешно. Доаѓа после недела дена, Стефанија да прави манџа, јас стоам, гледам што прави. Она ја прави манџа ван сите готварски правила. Таква манџа да направиш некаде во училиште или во некоја академија за готово, црн печат добиваш забрана више за готвење. Ван сите правила ја прави манџа. Ама навикнале да го јадат. Ама превкусно е. Они се дават во нејзината. Ја тоа што реков, јас дечки толку кревам раце, јадете се вие од мегата, од мене манџа више не добивам. Ослободен од шпорец, се вика тоа. Кажи ми, планираш ли или си размислувал да машкото е веќе поголемко, овие се уште малечки, ама кога ќе дое денот да им пренесеш дел од своето искуство и да ги вметнеш во твојата професија? Не знам, мајка ми викаше никош не мова да го работиш. Да, она работеше тоа, ја некако Не, послушај и ете. Да, дали сум спремен или не, за тоа не знам. Се уште пробувам да им наметнам нешто околу кујната, да видам дали некого го влече. Сега за сега никој не покажува таква иницијатива. Мали си, дека мали си. најмалото некако највеќе желба има во кујна да гледа, да чечка, поголем среднава керка она сака со тесто да работи, има осет, но јас сум да не работа оваа работа. Не, подалеку од кујната. Подалеку, сепак која мора подобро. Да, подалеку од професионална кујна. Кажи ми, кое јадење го обожаваш, ама не би признал јавно дека се давиш у него? Суши обожавам. Суши сакам многу, имам многу јадења кои што ги сакам навистина многу, но не се јадења кои што можам секој ден да ги јадам. Сакам суши од азијска кујна, сакам кинеска храна која што брзо сготвена.
на висока температура, кратко сготвена, стилна брза кујна, све задржано, убаво сготвено, крцкаво, например, зеленчукот, месото брзо сготвено. Сакам италијанска кујна многу. Сакам феноменална пица. Сум љубител многу на пица, но сакам пица каде што има фантастично тесто. Значи добро тесто, тоа ми е најбитното во пица. Сакам паста, свежа. Тоа обожавам тоа, да јадам исто сака и сопругата многу. Сакам од се, сакам по нешто. Не можам да одвоам, ја сакам таа кујна, пошто некако работам буквално се и сакам од секој дел по нешто да пробам. Така. Кажи ми, си пробал некојаш јадење што не си можел да гледаш? Тргнеш на страна, ти било незгодно од ситуација околина. Се случило ли? Знаеш ли што не јадам ја, усвари? Ја не јадам баклава, толумба, сладко, буквално ништо. Ама јас знам дека и пилешко не јадеш. Не, јадам пилешко. Јадеш пилешко? Да. Така ми рекла, види. Види ги неинформирани. Не јадам. Значи не јадам сладки работи. Све што е со шербет не јадам. Зашто не го јадам? Немам појма, вајде имам некоја одбивно со шербет. А торта би јадел? Благо да, но сладко зборам све што е со шербет. Не дека не дека не сум не ништо не јадам. Не дека не сум пробал, све сум пробал. Таква ми е работа да пробам. Знаеш што ми се случи да треба да снимаме дел од филм еден, сцена една каде што ја треба да дегустирам баклава. И правиме ние 15 грешки на тоа каде што треба да се преснимува. Ја 15 баклави изедов. Тоа се моите највеќе изедени баклави во мојот живот, каде што ја баклава не можам да се. Ја можам да пробам, но не можам да ја. Тоа ми беше многу тежок ден да никогаш нема да го заборам. Кога веќе можеш да бираш домашна или ресторанска храна? Претпоставам ова ресторанска преку глава, дијамо. Повеќе сум за домашна храна, но различни се. Различни се тие работи. Домашна, ресторанска. Ја не сакам да конзумирам домашна храна во ресторан. И многу ретки се тие. Компирманџа кај ќе идеме да јадеме во Скопје, никаде нема. Да, не, на пример, јадење чорби, супи, да, чорби, да. Сум за ресторанска храна, тоа што треба да се јаде во ресторан, дома што е тешко да се направи, а дома ќе се јадеме домашна храна, поготово. Има ресторани кои што и сарма се служи, не знам и такви готвени некои јадења, ама ја дома нема да правам сарма и жена ми нема да направи сарма, затоа ќе идеме во ресторан или ќе идеме кај мама или кај баба да јадеме. Пошто така функционира. Како иде по младиот свет, некако таа храна се помалку и помалку се конзумира, се гледа да се јаде во ресторан или кај повозрастните, кај родителите или кај да било кој што има повозрастни луѓе. Да не беше ова што си, да послушаше госпожа мама, што ќе беше животот, шеф Никола? Шеф Никола ќе беше или поп, или полицаец. Аман, интересен избор на професија, мора да ти признам. Татко ми полицаец. За поп имаш предиспозиции со брада? Не имам Ја од мал сакав да видам поп. Не знам зашто, од мал некако дали таков имам глас фоничен малце и сакам да благословен Боже. Ги фаќам тие оригинал. Од мал што ќе бидеш ти кога ќе породиш, кога ќе праша, ја ќе пилот, ја ќе видам ова доктор, полицаец. Шо е поп? И сите поп. Ја некако имав таа желба од мал да бидам поп. Не знам зашто, и често да се смееме на таа тема, а татко им беше полицаец, на пензија. време која религијата беше табу тема. Да, и не знам, некако ја сакав да не знам што ќе видам на вистина. Побожен си, веруваш во Бога? Верувам, да, побожен сум, да, дефинитивно, но ама не си сакам манастири повеќе манастири сакам него цркви, многу сум близок со Бигорски манастир, таму често идам, кога имаат настани ми се јавуваат, идам да им помогнам. Знаеш да го најдеш својот мир вака во некоја молитва? Таму го наоѓам мирот многу. Таму идам, работам од сабајле до сабајле по 12 сати, но таков мир има во мене и ја можам кога сум најнапнат и најнервозен, кога имам тешка недела на работа, да отидам 2 дена до Бигорски манастир, да поработам во кујна, да се видам со монасите, да поделиме 2-3 реда муавет. Тоа ми е таква една релаксација. Само што зборам сега некако ми олеснува од себе. Не знам, некоја мир имам таму, го наоѓам мирот дефинитивно во Бигорски. Иако знаеш ова важи за поповите, овој апропо изборот на професијата кај нас. Ова можеби затоа сум сакал поп да сум ги гледал како возат џипови, јас сум имал мерак на тоа. А шеф Никола пешки дојде во емисија, па сега ти види. Малку да се раздвижим. Кажи ми, што луѓето
всушност не, него кажи ми кој е твојот иден професионален сон, ако е ова некој плафон кој си го постигнал досега со оглед на годините, професионално во кујната и дури и медиумски познатци те знаат, исто колку и пејачиве и овие водителиве, глумциве и така натаму. Има ли следно скалило? Има ли нешто што е може би се отвори собствен ресторан? Така, следно скалило како доаѓа? Што ти кажеш, сум се исполнил тука, некаде барам уште некој исполнување нешто што ќе оставам белег за во иднина. Так. Белегот за во иднина што ќе го оставам, тоа е една книга која што сакам да ја спремам сега, тоест ја спремам веќе. Тоа е класичен кувар или е нешто друго? Ќе бидат серијал на храна, тоест на книги ќе искочат, поточно ќе биде, не знам, ќе имаме 100 врсти на салати, книга, 100 врсти на предјадење, 100 врсти на главни јадења, 100 врсти на десерт. Има ли некоја приказна врзана за Све ќе биде тоа нешто што е од мене, нешто што јас сум го подготвувал у текот на мојата кариера. Си го поминал у животот. Си го поминал така, нема да биде ништо експериментално сега. Сакам да направам една убав серијал на книги каде што можам да помогнам на многу млади готвачи, на многу ресторани и на многу домакинки или домакини кои што дома ќе готват, во секое време да се отворат кога ќе им се пријаде салата, главно јадење или што и да сакаат, да си најдат една убава рецептура, запишана буквално комплетно од почеток до крај, со нивни нутритивни вредности, со набавка, со намирници, со моменталната цена на тоа јадење, колку ќе биде, тоа ќе пишува моментално, нормално, после 10 години можеби тоа да се промени, но тоа што тоа време кога ќе ја направам книгата ќе биде моменталната цена, колку пари ќе ве кошта или чини ова јадење дома да си го направите. Така. И тоа за собствен локал не си размислил? Сум размислал како не сум размислал. Тоа ми е нешто кое што се уште не сум спремен да го направам. Можеби за некоја година ќе бидам, ама не знам дали... Зборуваш од финансиски аспект? Не само од финансиски, од комплетен аспект, пошто јас сум навлезен во угостителскиот дел и са собственик. Што значи собственик? Да трчам по банки денеска, да плаќам фактури, да трчам да трчам со гости, да седнувам надвор, да пијам по една чашка 2, 3, 5 цел ден. Ја некако се уште не сум спремен на тоа. Јас сакам да работам. Јас сум рекол, можам да бидам собственик, ако имам некој финансиер кој што мене ќе ме финансира, да се појавува таму, ќе бидеме двајцата, нели? Ја ќе бидам партнери, така, јас ќе бидам тој што ќе си ја терам мојата работа, што си ја знам. Он нека седи со гостите. Он нека седи со гостите. И тоа така може да функционира и во иднина така. Сам како сам нешто да отворам голем угостителски објект не сум спремен дефинитивно. Гледајќи све што се случува во нашето општество. Така. Со себе за крај последното прашање. Дојде време. Почнавме 15 до нешто, завршуваме 15 до нешто. Точно 60 минути без нешто. Што би им препорачал на младите кои сакаат да влезат во оваа професија или веќе почнале да учат? Има ли алтан вреден совет од човек кој достигнал веќе доволно високо ниво во еснавот? Сум го кажал често, ќе го повторам пак, немојте да летате многу, останете си на нозе сите, учете, секој ден учете, и јас секој ден научам и никогаш не можам да кажам дека се знам. Се знам не постои во кујната. На вистина, наука е кој што секој дневно се движи. Ако научите 2 пасти и 2 рижота, не значи дека сте многу добри шефови. Затворете се во кујната, учете, гответе, експериментирате, а времето ваше ќе дојде. И поминете ги скалилата кои што треба да ги изводите, не може од прво на пето скалило, туку мора прво, второ, трето, четврто, па да дојдете на пето. Полека, но сигурно, така само ќе станете успешни, воспротивно, нешто брзо кога ќе ви дојде некоја ситуација, ќе кракирате, ќе кикснете и ќе велите кој е крив после тоа, зашто тоа што немате искуство да го направите. Учете, буквално, учете и почитувајте и си ги тие што ви дале занат. Толку од мене. Шеф Никола, задоволство беше да се разговара со човек чија кујна мириса на наука, не само на храна. Ти благодарам многу за гостувањето, се надевам дека откривме некои нешта што некојаш се кажани, сега се потврдени некои нови работи што никогаш не се кажани, а и нешто се чувавме за второ полувреме. Може, има. Така. Ти благодарам уште еднаш, а вие, драги мои, имавме денес уште едно искуство со човек кој е јавна личност, а всушност не е јавна личност, ниту пак професијата не е јавна, ама затоа она што е финален резултат, кога ќе го пробате,
нема јавност која нема да каже како велат, фантастично, она, 3 прста, вака. Ако успеавме да го задржиме на вашето внимание, и јас и шеф Никола сме пресрекни, презадоволни. Ако не стигнавте да гледате до крај, можете. Репризите на овој канал се 24/7, 365 дена во годината. За 7 дена се гледаме со нови интересни гости. До тогаш, бидете така, бидете тука. Ве сака вашиот домаќин Антонио Димитриевски. Чао!